sunt Dadar. Ja sam Karolina Gočeva. Da, ja sam DJ Shorty P, a.k.a. Pančo DNK. Ja sam Ilana Ristavska. Ja sam Juro Žambazov, a vije gledate emisijata Urban Tak na televizija 21. Јас ќе ви посакам само топло, урбано, добро. Идојде во уште едно издание на Урбан Так, ден среда, време е за она што го нарекуваат луѓето среќен ден. Среќен за кого како, например, на некого му може би не му е. И доколку сите би биле среќни, светот секако ќе цутеше, но не цути. И имаме многу трња, но тоа е друга тема за која треба да се дискутира, а може би и дискутирале твитер жиите. Што се твиташе во изминативе 24 часа е прашањето. Твитер адресата веќе ја гледате, го гледаме и првиот твит. Јас сум Дадар. Јас сум Каролина Гочева. Да, јас сум DJ Shorty P, a.k.a. Панчо ДНК. Јас сум Илана Ристовска. Јас сум Јуро Жамбазов, а вие гледате емисијата Урбан Так на телевизија 21. И се враќаме во студиото. Денешната наша тема е поврзана со здравјето. Дислексијата се вбројува во група на развојни јазични пореметувања. Кај овој тип на пореметување се јавуваат потешкоти во процесот на читање, иако кај индивидуата постои нормален, интелектуален, психолошки и социјален развој. Од етилошки аспект постојат повеќе фактори кои доведуваат до оваа појава на дислексија. А за истите говориме со Дамјан Николовски од Сдруженијето за дислексија Анште. Добре дојде. Добро дојде. Ајде да почнеме со Ред Николовски. Во Македонија премногу се знае за оваа тема. Дури јас разбрав една недела пред ова гостување, кога барав гостен, така кажано, условно, со некоја поразлична тема. Зошто во Македонија не се зборува за ова, зошто е толку затворена тема и не се внимава на истата, па ниту се практикува, да речеме, во јавност? Така, не знам зашто е тоа така, да не се зборува во Македонија на оваа тема. Меѓутоа, работите се менуваат во последно време, така што се повеќе и повеќе се зборува на оваа тема. Јавноста не е доволно информирана, бидејќи во процесот на образование на наставниците, педагозите, психолозите, оваа тема воопшто не е застапена и не се изучува, може би заради тоа и не се информирани луѓето за дислексијата. Сдруженијето Анштајн, од кога постои, зошто постои, која е целта, што правите, што организирате? Вака, сдруженијето постои од крајот на 2013 година. Формирано е од страна на родители на деца кои што имаат дислексија, поради тоа што кога се соочиле со овој проблем, не успеале да изнајдат никакво решение кај нас, па решиле да се соберат за заеднички да се решаваат сите оние предизвици кои што стојат пред нив. Нашата цел е генерално подигнување првенствено на јавната свест за дислексијата, бидејќи е појава која што е многу често застапена, а многу малку се зборува за неа. Значи, организираме најразлични активности за подигнување на јавната свест за дислексијата. Некои да набориш од нив? Вака, моментално е актуелна кампањата „Јас знам што е дислексија“, каде што познати личности од нашата република учествуваат во оваа кампања, тоа се снимање на разни видеа, каде што и презентираат по една светски позната личност која што има дислексија. Добро. Е, сега, меѓувремено, што е дислексијата како појава? Јас набрав дека тоа се некои јазични пореметувања. Така. Но како стручно се објаснува? Па вака, да, дислексијата, токму таа е дефиницијата постручна за дислексијата. Наједноставно кажано, тоа е тешкотија при читање и пишување или генерално земено тешкотија при учење или совладување на оно училишно градиво. Добро, дали тоа значи дека одреден збор лицата со дислексија не може да го прочитат како што треба? Така, или? Така. Значи, многу е битно да се знае дека секое лице кое што има дислексија е тотално различно. Значи, нема двајца дислексичари кои што се исти. Так. Кај секој се манифестираат најразлични работи. На некој може би буквите ги гледа наопачки. Некој воопшто не гледа дел од буквите, му исчезнуваат. При читање испушта дел од буквите. Дали е тоа нешто поврзано со видот? Не. Е, тоа многу често се смета... Како прашање? Да, Се постава како прашање дали е поврзано со видот. Значи, апсолутно нема никаква врска со видот, него тоа е различната
перцепирање на мозокот. Едноставно вака ќе го објаснам. Имам една реченица каде што има сврзници. Зборот кој што може да се визуелизира, како на пример Јана го отвори прозорот. Јана ќе ја замисли, како лик прозорот ќе го замисли, го, значи воопшто не може да го визуелизира зборот, значи тука останува празен простор, значи Јана прозорот отвори, значи без сите сврзници, затоа што најчесто тие сврзници не може да ги визуализира. Така. Колку често се појавува овој проблем кај младите лица, кај, да кажам, децата што се во градинка, во одделенска настава или пак... Во градинка се уште, иако може да се препознаат некои од симптомите, меѓутоа се уште е рано за да се препознае таа појава. Најубаво се препознава веќе во второ, трето одделение, каде што детето веќе треба да знае да чита, има потешкотија со читањето. Во однос на застапеноста, во словенското говорно подрачје, застапеноста е околу 15% од вкупното население, значи ние се раководиме некаде до тој процент, од 10 до 15% од населението дека има дислексија. Така. Каква е свесноста за дислексијата и во нашето општество? Дали може стручно лице да го препознае тоа или може примерно секој наставник, секој учител, психолог, како иде тоа? Затоа што нели некои деца па и не знаат да читаат поради до развиеността во нивниот образовен процес. Така, така. Значи првенствено дислексијата според ставот на здружението треба да препознае наставникот, затоа што тој е тој кој што го учи детето да чита, доколку забележи проблеми, значи наставникот е тој кој што прв треба да го примети, потоа да го каже на родителот или родителот, работејќи дома да го препознае тоа. Така. Меѓувремено, кои се најголемите предизвици за луѓето со дислексија, каква е нивната лична приказна со препознавањето на истата? Јас ќе кажам конкретно за мене, јас од кога почнав да работам во здружението, така сфатив дека имам дислексија, значи јас сум имал проблеми во текот на мојот развој, меѓутоа не сум, не знам... Ајде пред да го одговориш прашањето, какви проблеми, кои препозна целосната сторија? Ајде вака, значи на почетокот основно школа, значи оценките ми биле прилично лоши, не сум имал конкретно некои посебни проблеми со читањето, меѓутоа општо со училишното градиво, со запамтувањето на работите, па така сум имал многу слаби оценки, како да го изведам сето тоа да ги оправдам моите лоши оценки, па решив да бидам еден од побесните ученици во школото, па така него чепкаме овој и вака и така е бесен. Така го се провлеков низ основно, потоа дојдов во средно, имав среќа завршив во турскиот коледж, па така некако наставниците имаат различен принципот на образование, па таму бев омилен меѓу наставниците, па така не ме чепка, а он знае сигурно, добро е, сега проблемот се соочив со проблем кога дојдов на факултет, наеднаш многу голем материјал, кој што треба да се учи на памет, за жал, ке ме на факултет. Јас го читам, меѓутоа, за да запамтам еден параграф од лекцијата, треба да го прочитам едно 20 пати, значи вложувам 10 пати повеќе труд за да запамтам нешто од другите. Очигледно јас имам дислексија. Да, можна, можна, можна. Добро. Е, сега, ајде да го одговориме и прашањето. Кои се на големите предизвици? Еве, кај тебе. Еве, кој што кажав, јас сепак спаѓам во онаа група која на луѓе кои што имаат послаба форма на дислексија, па така што сум се полесно сум се снашал. Меѓутоа има деца кои што имаат и повеќе форми, значи ги имаат и другите форми на дислексија, како дискалкулија, дисграфија, диспраксија. Ќе објасним ли малку долу тоа? Вака, дисграфијата е проблем со ракописот. Јас многу често, тоест најчесто кога пишувам, воопшто не си го разбирам тоа што сум го напишал, а другите уште помалку. Дискалкулијата е проблемот со разбирањето на математичкиот концепт и оние основни математички операции, едноставно нивниот мозок не може да ги прецепира. И тука произлегуваат сите оние проблеми понатака. Најчесто кај децата со дислексија се јавуваат големи фрустрации, се повлекуваат во себе или одат во на друга крајност како што сум правил јас, да бидат оние бесни деца да прават проблеми и така натаму. Најбитно е таа да биде препознаена навремено, за да ги спречиме сите оние фрустрации кои што се јавуваат кај децата. По медиумите актуелна е кампањата „Ја знам што е дислексија“.
како што напомени ти, во која се вклучени многу јавни личности, познати личности, меѓу нив е и Јана Прочевска, која ќе видиме малку подоцна. Како се јави потребата за истата? Сосема случајно, кога почнавме да работиме, сфативме како прва стратешка цел ја поставивме, го поставивме подигнувањето на јавната свест, тоа го започнавме со организирање на семинари на оваа тема. Најмногу наменети за наставниците, потоа дојде делот каде што треба да се информира и пошироката јавност за оваа појава. Така. И така сметавме дека ова би било онај начин кој што најмногу би допрело до луѓето. Кога со самото слушнување на зборот дислексија, мислам дека ќе им го привлече вниманието како нешто што не е познато, па да пребарат што всушност представува. Меѓувремено, како се справува на нашето население во Македонија со не ова болест, ова е процес? Не е болест, состојба е едноставно, да. Зависи од искуството во здружението, да секојдневно имаме родители кои што доаѓаат, кои што се жалат, имам проблем со детето, добро е, дознавме што е, меѓутоа што понатаму. Главниот проблем кај нас е општата неинформираност на луѓето кои што би требале да знаат за ова, за оваа појава, но сепак не е по нивна вина, нели? Не е вината на наставниците што едноставно не ја изучувале дислексијата. Потоа многу често се наоѓа на препрека при самата издавање на дијагноза за оваа состојба, бидејќи немаме стручни лица кои што може да дијагностицираат оваа состојба. Така. Како може да ве контактираат родителите, наставниците, педагозите? Значи, може само да побараат на Facebook Сдружение за дислексија, ќе излезе меѓу првите на Google Сдруженијата, таму се објавени сите телефонски броеви, имејл контакти, може во било кое време да не побараат. Препознавањето и навремената стручна помош е една од најважните работи за децата со дислексија. Според вас, дали овие деца се дискриминирани при процесот на образовниот процес? Ајде. Така. Не знам дали можам да кажам дека се дискриминирани, бидејќи децата со дислексија се во најнормалниот образовен процес. Меѓутоа се дискриминирани поради тоа што често се сметани за многу глупави и навредувани од страна на наставниците. Мрзливи, значи тука веќе се прави некоја дискриминација на тие деца и со самото тоа што се сметаат за глупави, нивните оценки се многу помали, па и шансите за понатамошното образование се многу помали, а всушност во нив се кријат многу големи таленти. А што е со процесот за вработување? Процесот за вработување кај секој различно. Значи, сме имали искуство во здружението каде што се обраќаат повозрасни луѓе кои што баш поради таа пречка со дислексијата не може да најдат работа. Заради тоа што во текот на образ не успеале да запишат факултет, затоа што оценките во средно им биле многу лоши, или едноставно не може да го завршат факултетот заради нивната дислексија, па автоматски не може да се вработат на работното место каде што би сакале да се вработат. Освен Сдруженијето за дислексија Ајнштајн, постои ли некоја друго сдружение, може би некоја државна кампања или нешто? За жал не. Ние сме прво и единствено такво здружение за сега. Први кој што ја покренавме ова работата за оваа проблематика. Јас апелирам до сите државни институции да се вклучат, бидејќи ние како здружение ќе направиме се што е во рамките на нашите можности. Меѓутоа, сето на промена на законска регулатива, образованието на самите наставници не е во нашиот домен и не можеме ние како здружение да направиме нешто повеќе за тоа. Така. Јавна порака еве освен до државните институции, до родителите, до оние кои ќе препознаат лице со дислексија, како да му помогнат? Ако не побараат помош од вас. Така, значи родителите треба да ги охрабруваат едноставно децата со дислексија. Многу е битно затоа што секој негативен збор за нив представува нешто многу страшно. Така што апелирам до родителите нека се обратат кај нас, ние соработуваме. За жал во Македонија имаме две стручни лица за дислексија, соработуваме и со двете стручни лица. Нека се обратат, значи има решение, посекако има начини како да се корегира оваа појава. Николаски, ти благодарам за твојот гост. Благодарам. Кај нас се гледам и нареден пат со некоја нова акција. Секако. Тука нека жуваме и крај на првиот дел од Урбан Так. Одиме со краток рекламен блок и се враќаме во студиото. Јас сум Дадар. Јас сум Каролина Гочева. Да, јас сум DJ Shorty PK Панчо ДНК. Јас сум Милена Ристоска. Јас сум Јуро Жамбазов, а вие гледате емисијата Урбан Так на телевизија 21.
Добре дојдовте во вториот дел од денешното издание на Урбан Так. Следува краток прилог на тема «Ноќен живот или ноќни морници». Што представува ноќниот живот во светот, а што кај нас? Дали ноќниот живот се сведе на пијанки на конјопуи и сепареа, или сепак може да понуди нешто повеќе од само ваков вид забава? А? Колку често излагате навечер во Куманово? Секој ден, брат, јас, да. Лично. Има ли ноќен живот? Ноќен живот нема, брат. Зошто нема? Зошто нема, пошто нема, брат. И кога излагате, кај излагате најчесто? Најчесто гора, ова гора. Шо, шо е доброто ова гора? Во гора, алкохол. Фала много. Чекаме, брат, јаш некој прашање. Нова телевизија. Нова телевизија. Да, има, има. Многу ретко. Зошто? Затоа што нема ништо, не се случува ништо. Нема ноќен живот? Па слава. Ноќен живот нема, брат. Ја други да случам дека има ноќен живот, ама нема луѓе. Па има моментално ноќен живот, да, ама тоа многу ретко се случува, особено кога има некоја свирка или некој концерт. А кај излагате најчесто? Овде. Зошто? Нема други места? Има други места, ама овде е најинтересно затоа што носат бендови не само од други места, да, носат од подалеку бендови, од други земји. Куманово, кај излагаш друга? Нормално во Скопје. Чоколада. Чоколада. Па нешто повеќе може би има, да. Ќе може кратко прашање? Ќе може едно кратко прашање? Да. Сега има концерт овде, еве еден од изведувачите што настапуваше, ќе ви даде интервју. Чоколада. Кажи ми, колку често излагаш навечер во Куманово? Па еднаш у месец. И како е ноќниот живот тука? Многу добар. Чоколада. Мене барем ми се свија хоги да додаме, многу добар. Кај излагаш во Куманово, кај излагаш најчесто? Во Агора, во Кјуб, во Сајфер и не знам дали уште постои тунел. Постои, ја постои, и таму. На концерти да само. Како ги опишеш луѓето од Куманово? Па многу дружелюбиви, многу добри. Барем тие што ги знам, но овие другари, Марко, Никола, Боло, многу добри. Многу, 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 многу ретко. Зошто? Нема ноќен живот? Па не, аз живеја в Скопје. Да? Да. А в Куманово сте? Роден, да. Ема порано кога си живеја в Куманово. Дали си излегло? Да, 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 многу, многу. Пало многу. Много често. Дала. Благодари. Колку често излагате навечер во Куманово? Па на две недели до месец дена сигурно. Од Скопје сум, да. Па не, аз живеја в Скопје. Крајност од крајност. Од многу фини до многу дрски. Не знам, зависи. Такво искуство некоја е. Имам. А шо од Скопје во Куманово да дојде за ноќен живот? Па... Чоколада. Сам имам места што... Не знам, има работи што ги нема во Скопје и што... Фала. И што се случуваат тука. Па ова ми е прв пат. Затоа што сум од Скопје. Па не, аз живеја в Скопје. Скопје, четворица во Куманово. Ја дојдам да снимам тука ногдио живот во Куманово и четворица средна од Скопје. Зошто од Скопје во Куманово? Како? Зошто од Скопје во Куманово за ногдио живот? Чоколада. Затоа што Скопје нема доволно за понуди. Се деси, да. И како ги опишете луѓето од Куманово? Фантастично. Имаше тичо мала, не згодам, нема врска. Прко не, и прости ме, да. Чим журката не е, забрана? Не, журката е на Четворица Средновче, четворица од Скопје. А ноќе живот во Куманово ми треба. Колку често излагаш на вечер во Куманово? Живеам во Скопје, Кумановка сум. Ме пукна, а? Ме пукна. Шал ми. Кога доаѓаш во Куманово? Излагаш? Ич. Нема организација? Не. Преретко сум тука, тоа едно, а второ е дека кој ќе доам прво сум со мој да се видам. Па нема. Колку често излагате во Куманово? Чоколада. Скоро секој петок. Чип. Скоро секој ден уствари. Како е ноќниот живот тука? Многу добро. Има целно субкултура и ситуација да се дешава. Секој организација како стои Куманово? Екстра. Може подобро, може подобро. Ти што мислиш за тоа? Најбоље. Кај слагате најчесто? Агора, Кјуб. Поема немам, што има друго? Што е специфично за овие места? Па има углавно ова со рок н рол места. Не е ништо против. Јас сум Дадар. Јас сум Каролина Гочева. Да, јас сум DJ Shorty P.A.K. Панчо ДНК. Јас сум Илана Ристовска.
Јас сум Јуро Жамбазов, а вие гледате емисијата Урбан Так на телевизија 21. Здраво. Е, новата водителка? Да, здраво, јас сум новата водителка на Урбан Так, Јана Бурчевска. Така. Како мирисе ерда, Јана? Фали мундирит. Шун. Шун. Како си ми денеска? Супер, фантастично. Благодарам. Е, сега имаме една најава, ајде од почеток, во живо сме, знаете, мораше вака да биде. Девојката која ја препознавате како она убавата од Идол или по надписите под интернет на Словени како убавите долги нозе на Јана. Вала. Притоа новинарите обожаваат да пишуваат за нинизината љубовна врска со Апостоловски. А одредено време беше дел од Тумбао Салса Бенд. Од нејзините награди ќе одвојам откритие на годината, може и Оскари, не? Може да, да примам Оскарите Оскари, на годината за 2011 година доделени од Холивуд. Од Златна Бубамара. За мене е впечатлив е нејзиниот глас и позитивната енергија. Јана Бурчевска официјално. Добре дојде. Колку убава најава од најопуштениот водител кој имам сретнато до сега. И фали мундерите. Меѓу времена, се обидов да објаснам во насловот што се зборува за тебе, да. Што пишуваат новинарите. Да. Ке те прашам, те пречат насловиве, те пречат стативи? Па не, затоа што до сега ништо не било драстично извадено од контекст. Конкретно од овие ти што ги... Конкретно од овие ти што ги набраја, да. Така. Се на место. Тесно поврзана со семејството, морам уште на самиот почеток тоа да го напоменам. Дефинитивно роднините се на второ место, пријателите на трето место, љубовта каде? А љубовта е над се. Над се. Так. И се провлекува во сите овие подгрупи кои што ти ги наброја, или љубовта има повеќе од само една форма. Так. Ена, многу ретко можеме да видиме твој интервју, тешка си за договарање дефинитивно, не милуваш да ти има по портали, тоа можам да го приметам, или грешам? Не грешиш. Една од причините зашто ме нема по интервјуа и портали е затоа што јас одбивам да дадам интервју доколку немам што да кажам. Искрена да бидам, ти ме освои на сајмот за венчавки и затоа прифатив денеска да бидам гостин во Урбан Так. Така? Инаку и денес немам ништо ново и спектакуларно да ти раскажам. Сигурна си? Сигурна сум. Ајде игра Оро. Така? На сајм на венчавки беше, не изигра Оро со фустан, да пробаме вака. Знаеш пајдешко? Знам. Ајде. Ајде, каде? Ајде. А музиката ти ни пуштите? Да, повели да ме водиш, а јас не знам. Ајде. Ајде. Да ми рече. Ајде ти дам. Фатен ми за рачиња. Погласна. И. Знае Јана да игра ора. А, сгрешив малку. Ајде, ајде, продолжи. Ајде, нова страна, каде таму? Ни студио ке скачеш? А, не знам, нема. Ајде, пробувам од борат, ајде. На опачки. А оди натаму, натаму оди се, нема каде на ово. Ајде уште, ајде. Да. И сега. Еден, два. Кој друго урок го знаеш? Нели немаш ништо ново, гледаш? Како? Ова ќе биде хит. Нели немаш ништо ново? Па добро, брат ми, ајде скликове. Како? Скликове. Не. Ајде, јас ти од настра не одома. Ајде, ајде. Јас на Гурчевска ќе умрам нашето трајбежен. Ајде, ајде. Ајде, кој повеќе ќе направи? Ќе бидеш победник. Ќе бидеш победник. Гладба? Не. Гладба. No way, no how. Ајде. Не. Ајде. Нема да правам с кликом, но луѓе ни тече времето. Со жена, се немаш работа. Со жена како Јана. Со жена како Јана, да се немаш работа. Најактуелно е само... Сладка е само дома да не те. Се си кажа и ништо веќе не дополни. Гледате? Пријател од Струмица стално викаше: "Да, супер, Јанчето, само дома да не те." Не, може би во право или не, како велиш ти? Прашајте некој од моите дома. Да ги побарам телефонски, закаш? Да. Ајде. Ке ги вклучиме во живо. Кого? 075. Пшт. Мој само да го запишеш. Никогаш не сме правеле вакви глупости овдека. Во суштина сме биле многу помирни. Кого ќе добија? Мојата мајка. Име? Слагана. Добро. Ајде, гриме.
таа на работа, ќе се изненади многу. Така? Да. Дајте ми широк кадар, само режија. Ало. Ало, добар ден, Слаѓана. Да. Облика е Кристијан Ландов, ве вклучуваме во живо во емисијата Урбан Так. Да, повелете. Кажете ми вака, ние имаме една дискусија тука, дискусијата беше Јана, зашто? Дали е, мамо, вистина, Максимата Јана е сладка, само дома да не ти е? Да. Зошто потврдувате? Зошто го потврдувате ова? Молам? Зошто го потврдувате ова, велам? Така, ја ќе знам. Така, а да. Меѓутоа да ме прашам, за скоро ќе ја дадете? Дали да дам никому? Да. Ќе се мажи Јана во скоро. Мене така ми кажа сега во студио. Не, точно. Не може да се мажи, нема да дозволиме со таткој. Така. Господја Мурчевска, ви благодарам за вашето вклучување. Уживајте на работа. Се гледаме нареден ден да продискутираме подетално за Јана. Поздрав. Чао. Чао, чао. Значи, навистина, и твоите родители те поддржуваат, дури вели, навистина, не се издржува со тебе дома. Добре, зошто се толку лоша? Не, дали ја забележа контрадикцијата во изјавата на мојата мајка, вака малку аналитички морам да настапам? Ете. Вели дома да не ти ја, ама не ја дава дома ќе се седи. Па сега нека се одлучат. Па, навистина, одлучете се. Мислам дека солидно се одбрани. Блази се ти секоја чест. Ајде, тесно поврзана со семејството кажавме, меѓувремено одигравме оро. Често играш оро? Не. Речи си никогаш само по свадби, а тоа се многу малку во мојот животен век до сега. Јас не знам со Пепика зашто не се договоривте да имате уникатен настап на самите венчаници. Јана игра оро. Сите невести што и се на Пепика играат оро. Може би не требаш ова полку јавно да не го сообштиш. Мислиш дека ќе го преземе? Па некој можно. Никогаш не се знае. Анализирањето на личност, на личности според мене е твоја специјалност. Познавајќи те од неколку дена претходно што те имам забележано. Немаш дрзок јазик, многу културно и фино изразување. Благодарам. Но седиш на жешко столче, не знам дали знаеш. Повлечена од јавноста, те гледаме само на фестивали, твориш, создаваш нови композиции. Кога има фестивали? Музиката ти е во втор план. Точно, се точно. Многу добро си се подготвил за оваа емисија. Фали ми Дерит. Што знаеш од албански? Како скокамо тема на тема, секоја честе. Па вака, моето семејство долги години оди во Албанија на одмор. Имам по нешто поднаучено. Така? Мир Дита, мир Брама... Мир, шумир, нераки до име газ. Тоа одма ќе го добиеш. Да, ракичка една газирана вода, ако може. Шпагети мрдјако. Се кажало кисела ракија? Не. Ај уште еднаш повтори? Нераки. Да. Еде, тоа е и, нели? Уи, ме газ. Така, и режија, многу, многу грешно сте сватили. Се извинувам, јас не, не, точно е, точно е. Кажи ми, сакаш раки или кисела вода? Кисела вода. Ве молам од бифе кисела вода, верувам дека ме гледате во овој момент, така? Ајде, ве молам, некој да иде да земе кисела вода за Бурче. Бурче, меѓувремено, ништо. Ајн, кажете ми ништо како беше на албански? Аджа. Океј, чашки ќе донесете, ги ставите во чашки. Колку сум сама? Кажи ти опуштам, како дома, каш, на свој па, так, мислам дека треба, така треба секој гостин да се осеќа. Така, така, да. Така. Каде е музичката кариера на Јана Вурчев во 2016 година, со оглед на тоа дека имаш, кажеш, музичката кариера ми е хоби? Музичката кариера ја нема. Во она естрадна смисла на зборот. Музика милувам и неговам по дома редовно, многу повеќе конзумирам отколку што проектирам. Продуцираш? Да, имам свирки, живи свирки, секој четврток во Барбакан, може таму да ме најдете, повелете сите гледачи на Урбан Так. Обавезно и јас ве повикувам. Екипата од ТВ21, така. Да, некој четврток кога сакате. Стилски сме така... по-фанкерски дискоориентирани, бендот се вика Офбитс, поздрав до Марче, Даме, Аци и Димитар. Фантастични луѓе, затоа и музиката е толку добра.
верувам во тоа. Кажа дека настапуваш во... Ајде, не повторувам втор па да не правиме маркетинг. Добро. Каде милуваш да идеш на журка? Каде можат луѓето да те видат онака опуштени? Немаме папараца, не се плаши, никој нема да те види. Нема, така, да, што... и да има, немам ништо скандалозно да понудам во јавноста. Па, најчесто излегувам така на пијачка, кафе, некоја комбинација по... скопски кафулиња, барови, пабови, не сум многу диско тип. Сакам жива музика, сакам интересни изложби, некои настани. Се трудам пријателите мои кои што се занимаваат со музика редовно да ги поддржам на нивните настапи, така. Велиш, значи, дека сакаш повеќе да... да шеташ, отколку што сакаш да настапуваш, односно повеќе сакаш да гледаш, отколку што сакаш да те гледа? Па може да, од една страна тоа така да се протолкува. Повеќе уживам во восприемање нечија туѓа музика. Так, кој фах највеќе те лежи од музика? Слушаш ли, не знам, нешто рок, можеби поп, можеби балади, можеби евергрини? Евергрини. Некако со посебен тон го изговори тој збор. Инако од се тоа што набраа, најмногу имам слушано до сега рок. Едно време бев металка, верувале или не. Најчесто на луѓето не им се верува, меѓутоа да, ја имав таа фаза не. Во моите тинејџерски години. Како изгледаше, да? Црно! Како да изгледа? Црно, долга косат, некои црни шминки, некои шилци, ланци. И така. Старки стандард. Една твоја колешка од естрадата пред некој ден имаше едно интервју каде што вели дека сите песни кои нејзини се успешни ги дава на други пејачи. Дали Јана Бурчевска дава неуспешни песни да ги пеат други пејачи? Не, не ми се случило тоа никогаш до сега. Така, публицитет би правила ли на таков начин? На таков начин? Во смисла моите неуспешни песни да ги давам на млади пејачи? И тоа да го изгледаш. Добро, тоа беше сега шала, нели? Но во секој случај, дали би правила еве таков маркетинг на себе? Па не, повеќе би го насочила тоа кон промоција на другиот помлад пејач. Так. Кој што ја наследил, условно речено, композицијата. Пати ли Јана по комплексот за насловна страна? Воопшто, мислам дека тоа се забележува. Уште од твојата најава, односно првичниот коментар твој за мене, дека Јана во медиумскиот простор не е толку многу присутна. Дали Јана сака сега нешто да ми запе? Јана сака да пее. Што сака Јана да пее, вака насува најпрво? Што ти лежеше на мојот? Мајко, Јана знае многу добро да рапува. Дудет, дудет, дудет. Јам на англиски? Добро, можам да почнам? Кога да. Сакам? Да, да, да. Сакаш да искочам да имаш соло настап? Не, не сакам. Сиди тука. Дали си чул за Money Love, It's a Shame? Не. А смеам да почнам? Слободно. Се? Прелесно. That's it, pack it up, be wise, my sister, cause the facts keep stacking up. Tell them to kiss the, you know what, make sure the door is shut behind you. I do believe the brothers out of luck and stuck, but that's not your PROBLEM. You gotta let him go and let him know this is the end. You've been kissed, dissed, listed as a dumb one. I hope he likes sad songs, he gonna hum one. He's been a dumb dumb and that's the way it is forever. There comes a time when you're at the end of your tether and you know, I think you went far beyond that, so it was bound to backtrack and hit you with an irksome vengeance as it attacks you. Making sure you get the full entire view. Possibly at the end of the game, things will never be the same. And it's a crying shame. Тоа беше само една строфа вака на брзинка. Добро, сега ќе те ставам на тест да видиме како стоиш со Evergreen-ите. Ќе ти подпомогнам, кој што ја многу добро знам да пеам. Добро, со помош, да. Не знам. Бидејќи секој пејач стана водител, јас ќе станам пејач. Ако? Фантастично. Шо сме ние послаби од вас? Воопшто, мислам дека имате многу повеќе. Пуштаме музика? Да. Бекграунд, текстот, музика од позадина и со среќа. Гласно, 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 гласно. Па-па-па-па-па. Скопје има микроклима, изгорлето кочан зима. Градски зити, були брда, силно небо, земја тврда. Е, е, е. Да, ова најтешко да. Да, да, да. Добро, ова е некој си дел од самата композиција. Има повеќе се, повеќе рефрени се спакувани во едно парче. И сите се предвидени за тебе. Ото... Сака се прави како мене така за
da potem kraj. Хаджиманов. Мислам дека ова е една од омилените песни на сите мои гледачи, така што... На сите времења. Како Вардар ке дотечам, на раце ке да однесам, како шара ке израсне, љубовта наша голема. Како Вардар ке дотечам, на раце ке да однесам, како шара ке израсне, љубовта наша голема. И кажи нешто драга, па макар и лага, насмепи се, не луди се. Само еден збор ми треба. Свету мој. Малце ниско ми ова. Добро режи, ќе прекинам да пеам, верувам дека лошо. Чекай, сега. Имам ли сила да размислиш, мила? Што ке сториш ти? Не оставаш мене за друг да те земе, не те давам цвету мој. Кажи ми, кажи, да постои друг во живото твој. Сашка Петковска. Ова ноќ, гушкај ме, милувај ме ти, шепни ми ти, вовљубена, ти си ми се. Вети, вети, вети ми, вечно ке сум твој, најмили ти си соно твој, не сакам ноќва, за нас знај, да има крај. Добро. Ахо, се молам, значи што чекате? Не ве спремна на ова. Одлично е, гледаше во секој случај. Покажи ми испев. Како дружните вокали, ама? Подобро да не слуша снимка, затоа што ќе се слуша од мене. Извинете за ова насилство кое сите вие пред малите екрани го претрпевте во овие моменти од моја страна и нека биде еден вид на олеснување, истото што барем ја слушавте Јана и ја не звучев лошо, никако не ме слушавте мене, ја слушавте повеќе на Езе. Јана, се согласуваш ли со ставовите дека во Македонија нема естрада? Па, дефинира естрада, затоа што има повеќе различни дефиниции за естрада. Како дефинираш естрада? Естрада, па група на луѓе уметници кои што творат музика и се активни во јавниот живот на определена територија. Така. Ајде ве молам да ми ја донесете газираната вода од Зајана, бидејќи чекаме више 20 на минути. Ве молам да ми ја донесете газираната вода. Јана, може, додам и да си ја земам. Да, можеше. Не, ние имаме културни дечки овде. Благодарам. Благодарам, Никола. На здрави. Јас се препеав затоа, разберете ме. Како ја дефинираш естрада, тоа што имаш? Да повторам мојата дефиниција. Па да, група на уметници кои што творат... Имаме ли уметници? Имаме. Имаме. Безбри уметници. Сега творат на определена значи, територија и се пласираат во јавноста. Така. На таа определена територија. Уметници има, дел од нив немаат можност, дел од нив не сакаат да се експонираат, дел од нив се експонираат. Во која група се пронаоѓаш највеќе? Во она која што не сака да се експонира. Зошто? Навистина, ти прекрасно ја почна твоја кариера, да бидеме реални. Значи, немаше човек што не ја знаеше Јана Бурчевски, ден денеска не ја знае Јана Бурчевска. Од помало, сега, не физички, туку во години, до сега... И во ум. И во ум. Значи, реално трча фанови по тебе, знам како беше на македонски идол и така натаму и така натаму. Јана имаше супер можност да изгради кариера. Така. Јана се откаже. Јана се трена настрана. Не се откаже, извини. Јана се повлече, да. Се повлече. Ова е многу долга тема. Ако имате две недели, би можеле да разговараме? Може да пуштам во делови. Како? Во делови ќе пуштам, како во иде. Во делови, да.
Сакам да кажам, мене првични долот многу случајно ми се случи, непланирано. Излеговме од таму со премногу публицитет. Јас лично не знаев со тоа како да се справам. Често велам дека патам од парализа од анализа. Постојано сум во исчекување некои коцки да се поклопат, а еден факт со друг од милион факти сигурно дека ќе се коси. И така никогаш не ми се поклопија коцките што и јас чекав да се поклопат. Так, може би од страна наблюдувано, да, така, имало да. Услови, меѓутоа лично јас не сум била никогаш спремна толку агресивно да загрезам. Јас бев и сум срекна со тоа што имам до сега постигнато, меѓутоа не знам дали посериозно би се посветила. Добро. Не знам дали го одговори прашањето. Да, од околу, кажа нешто. Кажа? Okay. Подпрашаме, зашто знам да се изгубам понекогаш. Е, добро, да и јас се изгубив, мислам, видате, за мене оправдано, за низа не е. Да. На самиот венчав ќе ми изјави дека имаш дечко. Точно, да, тоа го потврдувам и сега. Добро, срекна, влюбена. Да. Толку лош. Како? Толку лош. Лошо? Како може да е љубовта лоша? Толку убава дама, а уште сега? Многу заљубена. Колку драматично беше ова. А убавината нема врска со заљубеноста, мислам дека. Дали тоа значи дека Јана сега е под строга контрола? Од кога е во врска? Не, сум под строга контрола. Во врска сум неколку месеци и мислам дека нема потреба тоа. Ја не знам што чекаш. Што да чекам? Свати како сакаш. Како ќе осватиш прашањето, ако не го објасни? Па, со оглед на тоа дека овој муабет почнат самот за венчавки, како инаку би можела да го сватам? Добро. Да. Макфест? Да. Однеса? Не. Нема? Не апетира. Зошто? Затоа што... Сите се стрчавам. Сум крајно неупатена. Искрена. Имам уште кукурежи, имам уште две минути преку сила. Фотосесија? Фотосесија, да. Сум правела. Сакам, интересно ми е и забавно. Да, но за разлика од некои твои колеги не се провокативни, туку се сосема пристојни и не гледаш преку нив да излечеш популярност. Како велиш, не ги за разлика од твои колеги не истите не се провокативни да. И не сакаш со тоа да излечеш публицитет. Па не сум провокативен карактер, не знам зошто фотосесиите мои би биле провокативни. Како гледаш на твоите колеги кои прават провокативни фотосесии? Нивен живот, нивна работа. Добро. Сакаш да имитираш луѓе? Па, понекогаш сакам, не знам дали сум добра во тоа. Ми мириса дека ќе ме принудиш сега некога да изимитирам. Морав да се оправдам, не знам дали имам талент за тоа. Јуху! Морав да ставам сликава на Фейсбук. Добро. Ако те предизвикам некога да изимитираш, ќе изимитираш? Ке се потрудам. Сигурно? Да. Дунавка. Дунавка. Треба да прошетам. Победи. Лиле сум подзаборавила, нека ми прости Дунавка. Прости Дунавка. Како беше? Прости. Значи, сега имам тука кетвок, така? Може да замислиме дека имам кетвок? Така. Како би... Ајде. Добро. Значи, оди по кетвок. Се фрцка. Добро. Успорен. Застанува. Дунавка Трифуновска, Македонија! Се извинувам, Дунавка. Морално беше. Инаку, овој момент ми помогна на мене и мојот тим на една... Па и не толку одамна тоа се случи обука, да освоиме прво место за најдобра презентација. Секоја чест. Да, благодарам. И гледаш ли дека има за што да говори, само вака за крај да ти заокружам? Па да, може би имам, да. Не сум празен човек, далеко од тоа. Мислам од аспект на кариера нема многу што да спогодам. Како е да, те чекам и друг пат кога те викнам да те знаеш како има за што да говориш и да не се загиреш. Па тоа е како што реков, мислам ти скоментирав приватно на сајмот за венчавки дека со тебе многу лесно човек да разговара. Баш ми е мило што го слушам овој штетиш. Да. Јана, еве ти уште еден предизвик за крај. Ајде да одјавиме емисијата заедно. Повели прво се ти. Почитувани гледа, која емисија во пред, знаеш? Фотографа? 140 и нека. Почитувани гледачи, ви благодариме на вашето внимание. Се надеваме дека понудивме интересна содржина и ве задржавме пред малите екрани во вас 140 и некоја издание на Урбан Так.
Се гледаме утре во точно 14 часот и 5 минути, веднаш после прешни вестите со нови содржини. Пријатно. Чао! Thank you.